Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Форумот на жени на СДСМ остро го осудува шовинизмот на портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ Наум Стоилковски во неговата објава против новата министерка за финансии Нина Ангеловска. Недозволиво и неодговорно е портпарол на парламентарна партија да се служи со родов шовинизам и мизогинија и во своите објави на социјалните медиуми да употребува сексистички речник и говор на омраза насочен против жените. Оттука го прашуваме Христијан Мицковски дали се согласува и дали ја одобрува објавата на портпаролот Стоилковски. Дали ќе побара извинување од Стоилковски за навредите кон жените? Ги повикуваме жените на ВМРО-ДПМНЕ да одговорат дали се согласуваат со навредите на Стоилковски. Дали неговата објава полна со шовинизам е дел од комуникацијата со жените внатре во партијата? Дали така им се обраќаат на партиските состаноци? Почитувани, очигледно е дека ова ВМРО-ДПМНЕ, предводено од Христијан Мицковски, е исто како и ВМРО-ДПМНЕ на Никола Груевски. Тоа е истата матрица на навреди, матрица на понижување на жените и нивните права. Ги повикуваме сите граѓански здруженија да го осудат овој срамен и недоличен потег на Стоилковски. Апелираме до сите граѓани да се спротивстават на ваквите ретроградни тенденции кои се спротивни на демократските и универзалните човечки вредности. Потсетуваме дека Република Северна Македонија ја ратификуваше Конвенцијата за елиминација на сите форми на дискриминација врз жените. Ратификацијата на Истанбулската конвенција и донесувањето на Законот за спречување и заштита од дискриминација ја покажуваат подготвеноста на владата предводена од СДСМ за унапредување на правата на жените. Во Северна Македонија нема и нема да има место за шовинизам, дискриминација и омаловажување на жените. Благодарам.